вербата од Словетот. Во, извинати, од период траја разговорите со членовите од Советот и со целиот Совет во однос на како да изгледа тимот во специјалното јавно обвинителство. Се одлучивме заедно со тимот и заедно со Советот да биде составено 12 обвинители кои се денес избрани. Благодарам на сите, на целата поддршка и се надевам на успешна работа. Која беше причината што отпадна 20%? Така одлучивме сите заедно и тимот и Советот. Вчера беше донесена и одлуката по жалбата на обвинителството во однос на бомбите, да скратам. Кој ваше коментари е што ќе значи тоа за вашата работа? Значи, ова, за тие прашања ќе одговориме во одредено време. Сега не одговарам на тие прашања, денес е свечен ден и само во однос на тимот, ако имате некои прашања. Кога ќе ги преземете предметите? Значи, од понеделник почнуваме да работиме активно согласно законот. Кога ќе бројат? Бројот, например. Предметите, не знаеме колков е бројот, бидејќи од понеделник натаму ќе почнеме да се обраќаме на институциите согласно законот. Обвинителката не скрича дека вчера тоа било кримскиот доказ за да ви овозможи Советот. Наводно вие во вашето објаснување сте рекле дека веќе ви пристасува. Да, да, да. Има наплив од страна на странки. Тоа не се предметите кои што треба да ги преземеме од државните органи. Се однесуваат на послушувањето? Значи, се однесуваат на разни предмети. Дали некој веќе се понуди за заштита? Значи, тоа е во процедура и тоа не можам ништо да ви кажам. Обвинителке, освен што ќе се занимавате со истражување на снимките и послушувањите разговори, дали во ваши надлежности и случаите што е обвинет опозиционерот во Ванзари? Значи, за тие работи благовремено ќе бидете известени со сообщение од страна на социјалното јавно. Дали веќе ви се префрлени парите на снимките? Парите и објектот се во парите треба да стигнат и објектот се довршува. Кога може да се очекува? Кога може да се очекува првите предмети да ги побарат? Ќе ви бидете известени со сообщение. Тимот е многу млад. Има ли искуство, односно сила да се справи со сите? Тимот е спојен на искуство и младост. Значи, сите се доволно авторитетни, професионални и кредибилни личности кои мислам дека можат да одговорат. Не мислам, току знам дека можат да одговорат на предизвикот. Притисоци за сега нема, ниту пак имало, а се надевам дека и понатаму нема да има. Обвинителке, 12 обвинители се со вас, на вас 11. Можете ли да ни кажете детали околу бројноста на останатиот дел од тимот на истражители? Вие излегувате одреден број. Да. Дали тоа значи, ќе исклучи тоа? Значи, јас, мојот кабинет е веќе подготвен да ја преземе работата, веќе се преземаат активности да се преземаат, а обвинителите сами ќе си бираат своите тимови со кои ќе работат. Предвидено е да секој обвинител има по 20 истражители и 20 стручни соработници. Кога ќе потпишете меморандум за преземање? Нема меморандум, значи со директно преземање. Со никого нема меморандум, не е предвидено со работа. Обвинителки, кога може да ги очекува јавност на првите клиничени? Значи, ние во секој момент ќе бидеме транспарентни спрема јавноста и ќе имате соодветни информации во секој момент за нашите активности. Кој ќе биде портпарол на социјалните? Сега за сега нема да има портпарол, јас ќе ви давам изјавите до мојот. Значи, имате ли обструкции при преземањето на кабинетите? Не, апсолутно не. Јавниот обвинител Марко Зрилски најави дека ќе го успори законот за специјален јавен обвинител пред Уставен суд. Како треба нека да го прашате? Како коментира тоа што тој не е присутен денес? Тебе мене е да го прашам. Обвинител ке 20 дена има по пауза на изборот на дел од вашиот тим и до комплетирањето. Да. На што го, како го објаснувате? Значи, трае, како што ви рекам на почетокот, предложенија, состаноци имаше со Советот, во врска со тимот и заеднички ја донесовме оваа одлука да специјалното јавно обвинителство состои и тимот на Катица Јанева да биде од 12 обвинители. Која е вашата порака до Марко Зврлевски? Немам јас порака до Марко Зврлевски, јас кој господинот Марко Зврлевски, кој е јавен обвинител на Републичкото јавно обвинителство, го поздравувам и го почитувам. Како ги постапуваат делот обвинителите за кој беше кажано дека постои судебен интерес? Тоа ќе бидете благовремено известени. Обвинителке, моментот кога ќе избра тимот, се исклучи со друга страна дојде информација од Првичниот суд во Скопје дека
присенените разговори не ги придаваат како доказ. Затоа допълнително ќе се произнесам. И јас ќе ви дадам изјава. Не сме ја добили одлуката, ниту сме ја видели и не можеме да ја коментираме. Добро, ви еднаш мислам да ќе ја коментираме. Дали ќе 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 дали ќе до крај да се вратат парите на државата? Да, секој во да, да, рамките на закона. Се во рамките на закона. Може да објасните повеќе кога ово? Ова е доста да, клучно. Да, сега не во овој момент. Дали помалиот број на помошниците значи помал буџет за следната фискална година? Значи помалиот број моментално. Значи очекуваме дека во непосредни контакти со Советот кој ја контролира работата на специјалното јавно обвинителство, ќе видиме во целосна транспарентност во однос до тоа дали ќе се зголеми да целот уште тимот на овој јавно обвинителство. Очекувате ли... Не се откажуваме од 20-та наши колеги кои беа предложени и се надевам дека ќе бидат на приоритетната листа доколку се покаже или укаже потреба од проширување на тимот. Очекувате ли дисквалификација од типот дека, например, вас ви се судело, дека одредени обвинители постапувале во одредени предмети незаконито во овој период? Очекувате такви да се извадат? Во овој момент не. Може ли да ни кажете за постапката која се водила против вас во судот во Велес на почетокот на ова да расчистиме? Да, можам да ви кажам, али ово не е оваа прилика. Благодарам. Обвинителке, дали се чувствувате дека специјалното обвинителство сепак е во раците на... Уставниот суд мора да се ги почитува своите закони и да се донесе одлука законски. Значи не можам јас да коментирам уставни одлуки во овој момент. Благодарам.